Аномалиите на македонското здравство ја убија Ева. Со солзивоучите и неизмерна тага, раскажува таткото Благојче Крстановски. Вели никогаш нема да ги простам пропустите во терапијата. Како девојчето 7 дена го лекува од габична инфекција која се испостави дека воопшто и не постоела. Нема опростување за неспретноста на лекарите и недостигот на реагенси. Сето ова беше фатално за Ева, вели таткото. Тој не ја заборава ниту затворената врата од министерот Филипче, ниту пак притисокот од фондот, лекувањето да биде во Турција. Иако тие, како семејство, нашле клиника во Германија која веќе имала искуство со лечење на пациенти од акутна леукемија. Доволен беше само подпис и средствата да се пренасочат во Германија. Ние, додава Благојче, не баравме повеќе пари, само тие одобрените, а другите ги собиравме од донации. Само сакавме нашето дете да се излечи и направивме се што беше во наша моќ. Толку пропусти во лекување, толку пропусти во здравство. Тоа требаше да биде со појаки лекарства, затоа што беше имаше хиперлеукоцитоза. Значи, ако има хиперлеукоцитоза, тоа ше високо ризична група и тоа што треба се третира како така. Ева не беше третирана како високо ризична, беше со полесниот протокол. Вториот дел, првиот блок, уште на првото лекување исто го ги нема ампулите. Значи да не зборуваме за оние апчиња што се нормални, што ги немаат. Крстановски тврди дека до фондот доставил понуда од германската клиника, но вели кога им ја дадов, не ја ни погледна. Турција не сакавме затоа што знаеме како завршија трите деца кои заминаа на лекување таму, додава Благојче. Само требаше потврда дека Ева може да замине на лекување во Германија и ние веднаш ќе заминевме. Оваа понуда ја доставив јас, значи тоа овој имејл што го гледате од Гисен и сакам да се надоврзам. Кога ми рекоа оваа понуда рече не е валидна, добро тогаш им реков, еве ви валидна понуда од клиниката од Дизелдорф во Германија. Таа кошташе 420.000 евра. Господинот Вулнет само вака погледна и друг збор не рече ништо. После тоа, му реков, секој доаѓање истото ми го кажуваш. Ми рече со овие зборови, обрати се кај министерот, ако сака може министерот. Оти помогу. Јас кај министерот бев обратен пресходно, да ме прими. Министерот Венко Филипче, нашо хриѓанец, инако добро се познавам со неговиот татко, за разлика на тоа, не ме удостои нити со прием. Во нормална ситуација, лекувањето би коштало од 200 до 300 000 евра. Значи, Ева, ако реагираше терапијата, значи, како што реагираше, Ева ќе беше ден живо. Ке се направеше трансплантација, ќе беше ден живо. Тоа денес не е. Ева, јас не можам никога да ја вратам. Малата Ева почина во вторникот по едногодишна битка со тешката болест. Родното село Конјско, но и цело Охрид тагува за незината насмевка, ведар дух и енергија. Малото девојче со храбро срце и огромна волја за живот секогаш ќе остане во сеќавањата на незините сограѓани. Ова не сакам ниту едно дете да се случи. Ова нека биде последно со Ева. Нека биде последно.